Си ги соблекол панталоните среде бел ден во дворот на едно средно училиште во Штип и си ја покажувал интимата. 36-годишниот штипјанец кој со овој чин згрозил четири малолетнички ученички во училиштето е приведен во полиција. Сето ова се случувало за време на големиот одмор, но дојавата на служителот била причина за експресна реакција на полицијата, која го привела лицето што блудначело во училишниот двор. По превземените мерки од страна на полициските службеници, И.А., 36-годишен од Штип, е лишен од слобода и приведен во полициската станица, каде во присуство на јавен обвинител од Основното јавно обвинителство во Штип извршено е препознавање, пошто поради постоење на основано сомнение за сторено кривично дело, задоволување полови страсти пред друг, казниво по член 190 од Кривичниот закон на РМ, ќе биде поднесена кривична пријава, информираат од СВР Штип. Ова е втор ваков случај пријавен во полицијата овој месец. На почетокот на месецот полицијата интервенирала на уште еден ваков случај во градот, во близина на штипскиот интернат. Од СВР Штип информираат и за сторена тешка кражба од куќа на улицата Страшо Пинџур во Кочани. Непознат сторител вчера во периодот од 18 до 18:45 часот со употреба на погоден алат влегол во домот на 59-годишен кочанец, извршил пребарување и заминал со околу 730.000 денари, од кои 8500 евра во различни апоени. Полицијата трага по сторителот кој го олеснил домаќинот со 12.000 евра, кои ги чувал во повеќе паричници.